Песната „Кажи зошто ме остави“ за прв пат ја испеал Никола Автовски, Боби, уште далечната 1952-1953 година на Тумбе кафе. Никола Боби Автовски на тој начин ја започна и историјата за македонската забавна музика. Од пишувањата во музичките архиви песната е создадена уште во 1947, 1948 година, како плод на сосема искрен порив за забава на тогашните млади момци во Битола. Текстот е на битолчанецот Јово Велјановски. Никола Боби Автовски, иако охриѓанец, со завршено средно воено музичко училиште во Вршац, работел како актер во театарот во Битола. Младешката енергија за песна брзо ги поврзува Јове и Боби, па на една од забавите Боби првпат ќе ја испее „Кажи зошто ме остави“. Песната често е изведувана на програмата на Радио Битола, но секогаш во живо, од самиот Боби Автовски. Првата снимка е направена во 1956 година, во Радио Скопје. Песната за брзо време стана прв шлагер во нашата бивша држава, Југославија, и ја превзедоа многу познати југословенски пејачи. Авторот на текстот Јово Велјановски раскажува дека за првпат музиката ја слушнал на странска радио станица и бидејќи не бил доволно музички поткован, со моментално создавање на текст ја запаметува полесно. Оригиналната музика на легендарната „Кажи зошто ме остави“ е од грчка песна на изведувачот Никос Гунарис.